Храмова слава на Кочанската црква што го носи името на заштитникот и патрон Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец. Голем број верници присуствуваа на заедничката молитва упатена кон светителот и на литургијата по повод празникот, со која чиноначалствуваа свештениците од Кочанското архиерејско наместништво, кои што ја осветија водата и славскиот колач. Светиот Ѓорги Победоносец, знаејќи нели дека Христовата вера е вистинска, не се откажува, поради тоа е мачен од императорот од страна нели на со наредба на императорот Диоклетијан, каде што со својот живот посведочува нели за верата Христова во некаде во околу 303 година според преданието. Многумина Ѓорѓиов ден го слават како домашна слава, а празнуваат и оние кои што го носат името на светителот. Светите мошти на светителот, кои се исцелителни и чудотворни, се разнесени по целиот свет за утеха на верните, за исцеление на болните, а неговиот гроб е во Палестина и од мермерната икона со ликот на светителот извира миро како потврда за верата Христова. Свети Ѓорги е заштитник на затворениците и сиромашните и лекар на болните. Дека е голем светител, сведочи светот преку многобројните храмови и манастири кои се посветени на него.